Дълбочините на езерата, океаните и моринята крият една от най-чудните появи – тайната на ягулите. Тая възбудувала фантазията и любопитството на природонаучниците и философите от сите времена. За Аристотел та останала нерешива тайна, а Херодот я прогласил за светосъздание. И денеска, много векови подоцна, мистерията не е подпълно разяснета. Се знае дека оваа змиовидна риба се собира од Европа и Америка за да се мрести во длабочините на Саргаското море, но што станува со мажјаците и женките по мрестењето? Што покренува илјади и илјади јагули на овој ризичен и долготрен пат? Што ги води младите на тој ист пат во обратен правец? Тие прашања и денеска уште чекаат одговор. А до тогаш, секоја година на сливот од Бојана се појавуваат млади јагули. Водени од својот непогрешен инстинкт, тие брзаат во правец на сладките води. Меѓутоа, уште овде, на првиот чекор, човекот им приготвил заседи. Ткалинери, така се викаат овие мрежи според грчкиот збор, што значи добро утро. За многу јаголки, утрото е овде тажно. Посрекните од нив го продолжуваат патот до местото што сами си го избрале. Некои се задржуваат уште во Бојана, други во Скадарското езеро, во Дрим, во познати и непознати рекички и езера, според својот таинствен распоред. На тивките и скришни места започнува живот што личи на танец. За некои, оваа спокојна игра е радост поради конечното пристигање, за други, само краток почин. Ни едните, ни другите не го нарушуваат секојдневниот живот на постојанните жители на овие води. За оние за кои патот не е уште завршен, ни пречките не се завршени. Овде се испречил бујен водопад, а тој треба да се совлада. Сантиметар по сантиметар го совладуваат искачувањето по суша, за да дојдат до водата.
природата е меѓутоа сурова и неблагодарна. Таа не проштава грешки. На тој начин многу и за секогаш остануваат нови остри карпи, како предупредување за сите оние што и понатаму не отстапуваат. А јагулите не отстапуваат. Оние што останале живи се обидуваат по втор, по десети, по стоти пат да го сторат она што изгледа невозможно. А тоа и навистина е невозможно. Во допадот може да се совлада само по заобиколен пат и само најупорно, при кое само најиздржливите што го пронашле тој пат доаѓаат до водата која е нивни спас. Кога надмивче се простре синевината на големото езеро, тогаш и за најсмелите патот е завршен. Овенчано со високи планини, со единствен растителен и животински свет, Охридското езеро е нивно омилено пребивалиште. Но и овде ретко кој ги видева. Јагулата живе осамено. Не ја сака светлината и затоа дури и во длабочините се крие под треви и во дното на карпите. Така поминуваат неколку години, нараснува и зајакнува. Кога на есен ветровите ќе дигнат бранови и ќе ги свијат мрежите и трските, тогаш и во нејзиниот живот започнува ново поглавје. И од некаков чуден нагон, овие риби одново тргнуваат од езерото спрема морето. И пак се замешува човекот. Ја претвора реката во голема стапица, од која нема излез. Илјадници и илјадници го завршуваат својот пат уште овде, уште пред да го започнат.
сепак, многу од нив ја пребродуваат и оваа пречка. И тогаш патот е слободен. Идната пролет, сливот на Бојана сепак ќе ги поздрави новите јагули што ќе дојдат да ги заменат сите оние што човекот со своите мрежи и направи ги улови. Сите оние што останале од овој долг марш без да го извршат, како и оние што успеале, па затоа и не се вратиле. И така ќе продолжува од година во година, додека не се расветли тајната на јагулите. А кој знае, може би и повеќе.